Македонском музичко талент шоу Нови и млади. Че ми бодат патики ве за вториот круг се купени или? Да, за вториот круг. Да, Владко му обожавател, ноштом го слуша Зоран. Не, Владко ми е обожавател. Така да, нешто слично. Дали Сосила дојде тука или те наговорија некој дека мораше да дојдеш? Матна вода не гази. Жолт снег не јади. Златко, тогаш земи едно ливче и автограм да ти подпиши да му го дадеш на Владко. Нешто мене ми го одзеде вниманието, Љупчо. Сакаш ја морам да ве слушам, а вие мене не ме слушате. Јас сум можам. Извини ми се. Извинувам. Македонско музичко талент шоу. Нови и млади.